Откако потеков со водата и газев бос по земјата, посакав да го допрам небото. Една птица ми испрати повик, птица што се уште лета и лови. Ке летам в небо и он него раскош од земјин ке го видам. Ми скокна в срце она моје чувство, дека птица сум бил или птица сакам да бидам. И она друго чувствување што напред ме води, она кога леташ додека одиш, и она кога мислата далечен простор зафаќа, и колку и да ја бараш не се враќа. Сигурно крило, грб добар врете, со крилја расширени полетаа птиците. Сакав да летам и полетав, нема граници, ниту пат, ни страф, ни немир. Ги дувнал ветрот в неповрат. На смевката ни цело лице ми се одразува со бескрајна благодарност за она што ми се подарува. Летам. Небото моја средина. Летам. Летањето моја состојба. Небото среќно, за него е случка ведра, посака да полета птица уште една. Фала сина птицо и топли раце што ме турнавте, и раце во летот што ме крепевте, и зраци што ме светлевте, а не ме ослепевте. А на земја стои еден човек, што има градина во која со љубов крилја сади, и безрезервно ги дава. Летај, ми вели и крилја ми става. Кога полетувам, ми вели со здравје. Кога слетувам, дланките негови ми се починка, сглавје. Раце имам, крилја добивам, со рацете прегрнувам, со крилјата летам. Без љубов нема летање. Филип Димковски. Ве прегрнувам сите вас и ви благодарам што дојдовте. Сакаш да го промениш светот. Почнуваш од едно негово делче, од една негова страна. Си плукнуваш дланки и ја сработуваш нивата неорана. Со испотено тело и раце груби, од прелогот правиш свое парче земја. Што го љубиш и те љуби. Секој ден се поклонуваш пред постоењето. Му намигнуваш на сонцето. Се стрчуваш за да погледнеш дали кај сиите заврзале, дали грозијето би родило, дали ждребето проодило, дали тиквите расцветале, дали јаричките пролетале, дали замирисал бадемот, дали се фатил калемот, магарето од дождот, дали се засолнило, вимето козио, дали се наполнило, копаш и ораш, сееш, наводнуваш и жнееш. Ги полниш почвите со вино, плевните со слама, амбарите со жито, седа е наброј, седа е сито. Само во еден црешов плод успеваш да ги најдеш светлината и благословот. Само со голтка вода, млеко и вино можеш да го сотреш отровот. Во твојот дом нема часовник. Ти ја мериш должината на насмевките. Знаеш кога од подснег излегуваат тревките? Кога на синот запче му никнало? На керката кога косичката ѝ пораснала? Кога жена ти од среќа заплачила? Кога мачката се омачила? Кога квачката заквачила? Богат си, оти на синија можеш храна, вода и љубов да поставиш и нито еден добронамерник гладен да не го оставиш. Твоето парче земја, ти е домот, свртилиштето, точката од кај да зафатиш, секогаш ќе можеш да и се вратиш. Во полнотијата, мирнотијата, личотијата, во пространството на љубовта, ја живееш хармонијата. Да го менуваш светот, не ти паѓа на памет, зашто ти си изградил твој свет. Ви благодарам.